Последните промени во законот за лекови беа пречекани со критики во собранието. Председателката на Сдруженијето Живот со предизвици Весна Алексова побара укинување на законот за паралелен увоз на лекови како пациентка која страда од ретка болест. Таа се сомнева дека се увезуваат фалсификувани лекови и дека луѓето и покрај високите цени добиваат негативни ефекти од нив. Мене сертификатите не ми значат ништо, ќе бидам искрена. Не ми влеваат сигурност ниту сертификатите, наследливост ниту од производител, ниту од ништо. Сомнежите на нас пациентите ни се огромни, затоа што се плашиме од фалсификати. Се плашиме од несоодветни лекови кои стигнуваат до нас. Скапи се лековите, ужасно се скапи лековите. Затоа моето прашање е зошто едноставно како што се донесе овој закон, не се ни однесе. Министерот за здравство Венко Филипче има пак своји аргументи за измените во законот за лекови, уверувајќи дека за враќање на довербата од пациентите ќе бидат усвоени и построги мерки за квалитетот на лековите. Уверен сум дека со овој начин на набавка на лековите ќе ги надминеме ризиците од криза за инсулин понатаму, не само за инсулин, туку и за сите други лекови. За квалитетот на лековите одново реагираа пациентите кои живеат со шекерна болест. Тие со години се поплакуваат на квалитетот на инсулинот на кој се упатени најголем број диабетичари во Македонија.